Името ми е Јосиф Дамјанов и она што вие може да го правите, ве охрабрувам константно на социјалните медиуми, на Инстаграм пред се, на мрежата на која што сум најактивен, ќе можете да видите кој е мојот профил и како може да ме побарате и да ги поставувате прашањата. Може тоа да го правите нормално и со хаштагот Ask Јосиф и на Инстаграм и на Фейсбук, па и на Твитер. И сите прашања да ги одговараме овдека во овие рубрики и нормално колку пофреквентни сте вие, толку пофреквентен ќе бидам јас, така да помогнете ми да направиме една поголема и повредна заедница овде. Денеска имаме неколку прашања на кои што ќе одговараме. Зошто често се зборува за тоа дека вода треба да се пие саат два после оброк? Емилија, искрено, не многу често јас го имам слушано, но во секој случај знам дека многу не е прв пат ова да ме прашаат луѓе и не е прв пат и јас да го имам сретнато. Зошто? Затоа што сметаат дека водата ќе ја намали пеха вредноста во желудникот и ќе направи проблем. Немам сретнато клиничко испитување кое што кажува дека ќе се направи проблем, и ако некој од вас го има тоа, слободно нека ми го прати, ќе ми го зголеми и мене знаењето, но во секој случај, ја не гледам зошто водата би ја сменила пеха вредноста, особено после оброк, затоа што и самите производи, земи салата, овоше, во својот состав имаат голем процент на вода и они прво би ја смениле водата, така да правилата дека после оброк не треба да пиеш вода, дека после вода не треба да јадеш и така натаму, мене ми се малку неприфатливи, но во секој случај би се доконсултирал и со Сашо Делиниколов, кој што секој петок има овде емисии, би ти дал уште поконкретен одговор, но првичниот одговор на ова прашање ми е дека јас не би го правел тоа и никогаш не го правам.